Под влијание на циклонска активност од денес па се до сабота земјава ќе биде под влијание на претежно облачно време, проследено со повремени врнежи од дожд. Истокот со засилен ветер од северозападен правец. Значи, посилни ветрови во источниот регион се очекуваат, северозападен ветер, меѓутоа не е многу силен, умерен до засилен ќе биде ветерот, а се очекуваат во следните денови и локални врнежи од дожд, каде што се очекува да наврнат над 30 литри на метар квадратен во северозападните делови на Републиката. Најинтензивни врнежи се очекуваат утре и во четврток, кога локално може да наврнат над 25 литри дожд на метар квадратен за 24 часа. Со навлегување на постудена воздушна маса од север, во четврток на планинските предели дождот ќе преминува во снег, а дневните температури ќе се намалат за 4 до 6 степени во однос на утрешните. Во источниот регион, исто како и во целата држава, значи, температурите ќе бидат во опаѓање, ќе опаднат за неколку степени и овие врнежи од дожд што ги имаме во крајниот исток може да преминат во врнежи од снег. Од Управата за хидрометеоролошки работи денес предупредија и на можни локални поплави и излевања поради нов бран врнежи веќе заситеното земјиште. Најризични се централните и источните региони: Куманово, Крива Паланка, Кочани, Штип, Берово и Делчево. Особено реагираат сливовите на Вардар, Брегалница, Пчиња, Струмица и Радика, со можност за локално излевање, суводолници и загадена вода. Се апелира до граѓаните на особена внимателност, особено оние што живеат покрај речните корита и во ниските зони.